Младинските медиуми пак се еден вид на огледала и грамофони на младината. Веруваме дека сме прогресивни и ќе правиме нешто ново за разлика од традиционалните медиуми. Има ли виножитото само две бои или пак имаме очи и вкус за шареноликоста? Многу пати имам дилема дали овие социјални мрежи не мобилизираат или пак не пасивизираат. Чим си го викнало десницата, море и ти да имаш нешто тука во десницата. Како што рекле старите, на младите светот останува.